Министерот за финансии вчера, кога го бранеше овој ребаланс на буџетот. Да се подсетиме, изјавата гласи вака: ова не е обичен ребаланс, ова е ребаланс за солидарност, се работи за човечки судбини. Јас имам разбирање за министерот, за ваквата изјава, бидејќи кратко време е министер, а го затекнаат 3-4 хаварии во неговото министерство. Првата беше веднаш после 10 ден од кога беше назначен за министер да направи ребаланс на буџетот за да овозможи издавање на евроврзница. Втората му беше криминалното издавање на евроврзницата. Па третата во негово време се случи пат на кредитниот рейтинг на Република Македонија и сега ова повторно втор ребаланс на буџетот од причина со наменска причина за санирање на штетите од невремето во Скопско и Тетовско. Значи сакам да кажам дека како и цела влада, манирите на ова влада и вчера и денеска видовме дека ова влада и нејниот репрезент министер за финансии не се спремни за дебата и токму така ја толкувам неговата изјава се со цел да алудира на нашите емоции како пратеници и ова дебата, ова дискусија да трае кратко и едногласно да биде изгласан на ребалансот на буџетот, како што реков дека е наменски. Меѓутоа, господине министре, и вие, колеги пратеници од ВМРО, ДПМН и целокупната јавност треба да знае дека нам не ни треба никаква алудирање од министерот. Ние сме предсесовесни, лојални граѓани на Република Македонија. Нашата партија секој пат и во своите начала и го имала како социјалдемократија, солидарноста била на прво место и нашите емоции, нашата солидарност, како и секој пат кога сме ја покажувале, ја покажавме и ќе ја покажеме овој пат. Меѓутоа тука сме за да дискутираме за многу нешта, главно како да дојдеме до тие пари, до тие средства, да ги обештетиме граѓаните. И токму тргнувајќи од ова побода, за нас, исто како и за министерот, овој ребаланс на буџетот не е обичен. Ова е ребаланс во кој граѓанинот треба да биде пред барокот, ова е ребаланс во кој граѓанинот треба да биде пред рајските градини и ова е ребаланс во кој граѓанинот треба да биде пред панорамското тркало. И за тоа бараме дебата и за тоа ќе се случи и наредните денови дебата токму на оваа тема. За мене за две работи не се дискутабилни, ниту сум реплицирам, ниту на некои реплики за тие две работи ќе одговарам. Што е првото? Првото е дека сите пратеници и од позицијата и од опозицијата сме свесни и сме спремни и се заложуваме да граѓаните бидат во целост обештетени 100% ради елементарната погода што ги зафати. И второ, во што немам дилема, е дека без разлика колку ќе трае јавната расправа по буџетот и амандманската расправа, нема шанси и нема простор парите на граѓаните да им бидат исплатени пред време, пред закажаната пленарна седница на 19 септември. Значи и утре да заврши сето ова во комисијата, парите граѓаните ќе може да ги добијат после пленарната расправа на пленарната седница на 19 септември. Тие две работи се познати и сето друго укажување, алудирање околу тоа е само лаж и фрлање на некои непотребни надежи. Тоа за кое сакам да дискутирам е начинот на кој се разликуваме ние од ВМРО и ДПМН и дај Боже што се разликуваме и убава можност да види јавноста, начинот на кој бараме како и предлагаме како да се најдат средства во висина од 36 милиона евра за да се исплатат штетите, материјалните штети на граѓаните, бидејќи човечките животи никој не може да ги поврати, а сите сучествуваме со тоа. Многу кратко да разберат сите граѓани, ВМРО ДПМН преку ребалансот на буџетот нуди штетите да се исплатат со
кредитно задолжување кој ќе го плаќаат сите идни генерации, а СДСМ со поднесените амандмани преку расправата за овој ребаланс на буџетот тврди дека има пари внатре во самиот буџет и дека не е потребно ново кредитно задолжување за да бидат исплатени овие 36 милиона евра на оштетените граѓани во Република Македонија од времето што се случи на 6 август. Тоа што го нуди ВМРО ДПМН, значи исплаќање на настанатите штети преку кредитно задолжување, пред се за мене лично одудира од принципот на правичност, бидејќи голем теретот би паднал на сите граѓани на Република Македонија, дури и не хипотетички, него дури и овие граѓани кои ќе добијат пари кои се оштетени во наредниот период што престои како државјани на Република Македонија, со самиот чин што Република Македонија ќе биде задолжена за 36 милиони евра и самите тие што ќе добијат средства на некој начин ќе бидат идни должници за средствата што ги добиле сега. Зошто зборам принципот на правичност? Сакам да кажам дека временските непогоди се случували и порано во Македонија и во многу други места. Најчесто се исплаќало до 30%. Јас доаѓам од Гевгелија, има неисплатено штети од 2011-2012 и сега треба сите тие граѓани кои некогаш имале штета или граѓани кои имале и добиле 30% од настанатата штета или граѓани на кои им се случило штета, а не добиле ниту денар, со ваквото задолжување, со самиот чин што се државјани на Република Македонија, ќе треба, значи, да во иднина да бидат задолжени за санација на оваа штета. Значи, санацијата мора да се случи, парите мора да се обезбедат, меѓутоа обезбедувањето на парите треба да дојде од постојаниот буџет. И сега што е тоа што го тврди СДСМ и зашто тврди дека има пари во самиот буџет? Ние поднесовме 11 амандмани, во кои со кои 11 амандмани некаде обезбедуваме околу, даваме, значи, предлог како 75 до 80% од овие 36 милиони евра бидат употребани за ова намена за санација на штетите. Голем дел од тие амандмани што ги нудиме, ќе видите во амандманската расправа, не се врзани ни со јавни набавки, не се врзани ни со капитални расходи и тоа сакам најмногу да го потенцирам, дека не поднесовме амандмани каде што ќе имаме кратење на капиталните расходи. Се однесуваат на економската пропаганда, на економската пропаганда на владата, парите што се наменени за економска пропаганда, се однесуваат за промотивни активности во дирекцијата за страни инвестиции и сметаме дека тие се во овој момент не се приоритетни пари, а бидејќи се доаѓа и предизборен, ќе влеземе во предизборен период, токму овие две ставки се осетливи, поготово првата медиумското представување на владата, бидејќи сметаме дека и знаеме од бомбите дека таму имала голема злоупотреба и сметаме дека ќе има злоупотреба на тие пари. И сега тврдењето на владачкото мнозинство вчера и денес дека не може да се скрати од постојаните трошење на пари, бидејќи биле со тендери врзани, па ќе требало да се плаќа пенали, токму као овие две ставки не гледам, бидејќи ниту имало јавни набавки, ниту парите имало отпочнало трошење на парите. Таа е едната работа. Втора работа е капиталните инвестиции. Значи, пред малку реков и сега пак ќе повторам. Намерно, знаејќи потребата за развој на компонента на буџетот, не поднесовме амандмани за кратење на капиталните инвестиции. Меѓутоа, јавноста треба да знае едно. И без ние да поднесеме амандмани за кратење на капиталните инвестиции, ќе бидете сведок дали овој пратенички состав или идниот, кој ќе се усвојува завршната сметка за 2016 година на нецелосно извршување на капиталните инвестиции. Зошто го велам ова? Го велам од следните причини. 7 месец 2016 година. Ставревски секој пат во континуитет проектираше во буџетот, бидејќи тој го
проектираше бюджета за 2016 и ако си замина некъде на половина 2016, ние бюджетът го носихме ноември 2015 година. Старевски проектираше години назад капитални инвестиции во висина от 25 милиарди денари. Со последниот ребаланс или първиот ребаланс кој го направи министр веднаш што дојде, капиталните инвестиции се намалија на 22,5 милиарди денари. Седми месец 2016 имаме 35% изпълнување на капиталните инвестиции. Ако се оди по ова динамика, максимум што може да изпълни ова влада, капиталните инвестиции на крајот на 31.12.2016 во ова фискална година би биле 18 до 19 милиарди денари. Значи ви 3 милиарди денари заштеда во буџетот пари, потенцијални пари, или тоа е некаде околу 50 милиона евра, 3 милиарди денари се околу 50 милиона евра, пари кои би биле доволни заради динамиката и нереализирањето на капиталните инвестиции, а предвидени во буџетот, доколку има целосно собирање на приходи, ако не се исполнат капиталните разходи, би требали да ги видиме како суфицит во буџетот или пренамените на некоја ставка. Ако не, ако би оделе по ова динамика и предпоставка, што за мене е доста реална, во самите капитални инвестиции, само ради неможноста за исполнување на ваквите капитални инвестиции, би останале нереализирани до 31.12 3 милиарди денари, или тоа се 50 милиона евра, помалку пари отколку што се потребни за санацијата на штетите. Така да, кажувањето дека СДСМ предлага нереални нешта, дека СДСМ би кочел капитални инвестиции, дека СДСМ со тоа што го нуди нешто неможно и ја замајува јавноста, дека голем дел од јавните набавки се преку тендери огласени, не може да се раскинат, би плакала државата пенали. Не држи, бидејќи вие немате намера, ниту сенс да се понашате одговорно. Токму таа беше мојата воведна реченица, како ние гледаме на буџетот. Гледаме граѓанинот пред барокот, граѓанинот пред рајските градини и граѓанинот пред панорамските тркала. Ако министерот Миновски преку неговото експозе сакаше да ни прати порака да кај нас преработат емоциите, и аз со денешното мое обраќање сакам да ви испратам порака кај вас да преработи чувството на одговорност. Не држи сето ова што го наведевте како аргументи, едноставно се работи за политичка волја. Дали ја имате или немате, вие ја немате, може да дебатираме за тоа, само ќе ја потстам. 6 август беше поплавата, вие на 8 август Коце Тријановски или централната влада објави јавен тендер или јавна набавка за 1.200.000 пак за некои фасади или нешто друго. Тоа е вашиот политички сенс за одговорноста во овие времења. Сега, од денешен аспект, после сето ова што е предложено во ребаланс на буџетот, а укажав во понеделник на пленарната седница, кога се расправаше за измените на законот за буџетот, тек сега ми е нејасно зошто е донесен тој закон. Законот дава можност владата да крати при вакви состојби, вонредни ситуации, 5% од одредени министерства и да одат за резерви, тоа е за побрзо санирање на ваквите случувања. И сега се постава прашање, дали ние тоа го гледаме сега со понудениот ребаланс? Ако го имаше овој закон, и јас барам како што го тумачев, денес требаше да имаме ние ребаланс, кај што ќе вика од одредено министерство взимаме 3%, од одредено 5%, од одредено 2%, од одредено не знам колку, да дојдеме до сума од 38 милиона евра, колку ни е потребно за санирање, и да направиме, да одат тие пари во резервите од кои треба да се исплаќат штетите. Меѓутоа со понудениот ребаланс ние тоа не го гледаме, напротив гледаме посегнувањето на пари од евроврзницата кои се наменети за идната година за покривање на буџетските потреби или за идната година за санирање на буџетскиот дефицит што ќе произлезе во текот на идната буџетска година 2017 година. И сосема за на крај, пред да ја завршам мојата дискусија, некои тука од колегите
пратеници от ВМРО ДПМН, излегла на говорница, мафта со некои уплатници, колку платиле за поплавите и со тоа, значи, требаше да покажат колку е нивната големина и колку тие се грижат за граѓаните на Република Македонија. Пред се сме христијани, јас сум воспитуван во христијански дух и таму вели дека ако на некому му помогнеш, не треба тоа да биде предмет на фалба, него тоа да го правиш од срце и тоа да си остане за тебе. Меѓутоа, освен што сме луѓе и христијани, денес сме тука пратеници и еве, од моје лично име, јас сакам да дадам придонес во дебатата и да помогнеме на настраданите од Скопско и Тетовско, како пратеници, ќе дадам еден предлог, се надам дека ќе биде усвоен. Тука пред мене е вестникот Фокус, има едно панорамско тркало во Америка, го изградил Обама, кошта 12 милиона евра. Мојот предлог е да не правиме панорамско тркало 19 милиона евра, да го увезиме панорамското тркало од Америка 12 милиона евра и ќе заштедиме цели 7 милиона евра, кои ќе можеме, штетата од 38 милиона евра, барем 7 милиона евра ќе имаме обезбедено и плюс ќе бидат задоволни вашите хирови да Скопје добие панорамско тркало. Благодарам.